Италија, Словенија и Хрватска се најчестите дестинации за сезонска работа кои ги посетуваат граѓаните. Некои работат по 3 месеци, но повеќето од нив одлучиле својот живот да го поминат во некоја друга држава, а овде доаѓаат само повремено. Со децении егзистенцијата ја бараат надвор од границите на државата и покрај тоа што и таму се работи на високи температури, изложени на сонце, работа во земјоделие, но сепак за повеќе пари, велат анкетираните граѓани за Имнет телевизија. Додаваат дека на секое патување автобусите се полни. Постојано толпа луѓе заминуваат надвор од нашата држава за подобар живот во странство. На работа, гости, треба да имаш пари за гости. Земјоделие. И исто и на нас е тешко. На сонце сме, како и вие сад што сте. Може и у години да кажуваме. 15 години. Млади. Па таму се, нема тука. Значи, тоа е. Секој се бори за подобро. Освен на работа, има и такви кои заминуваат на гости, но на гости кај нивните деца, кои заминале од државата за подобри услови за живот. Повозрасните анкетирани граѓани кои беа дел од толпата луѓе кои заминаа, велат дека тие се овде, но нивните деца не. За Пијаченца, Италија. На гости, да, кај синот, снаата. Па, зависи. 3 месеци тука, 3 месеци таму и тоа. Одам почесто, децата ми се таму и одам почесто, најмалку шест пати во годината. Е, па има, младите се иселија, млади нема веќе. Инаку голем број млади, но и повозрасни граѓани кои работат сезонски во некоја странска држава, заминаа на работа уште пред неколку месеци.